Ministri i punëve të jashtme, Bujar Osmani, në një intervist për Radion Evropa e Lirë shpreu keqardje për vendimin e Sofjes që të tërheqë ambasadorin e saj nga Shkupi, duke theksuar se kjo ishte një tërheqje përkohshme, pasi si pas ti, dialogu është mënyra e vetme për zgjidhjen e mosmarrveshjeve. E për incidentin që ndodhi në orë, Osmani tha se nuk mund të përgjithsohet një incident i tillë individual dhe të nxirren përfundime në lidhje me mënyrën se si shteti sillet ndaj komuniteteve. Generalno, institucijit reagira kako što treba da reagira državata za vakvi slučaj. Nitu može eden takov individualen incident da se generalizira i da se izvlečat zaključoci po odnos na kako se odnesuva državata kon заедниците. Така да, навистина, видете, Република Бугарија влегува во изборен процес. Они имаат на 2 април избори, а веќе 2 години нема политичка влада. И тоа е, навистина, отежнувачки фактор, бидејќи изборите обично ги комплицираат сензитивните прашања и не даваат простор за дипломатите, да тие што треба да ја одржат комуникацијата, си ја завршат работата како што треба. За жал и кај нас има политиканство во тој дел, затоа коментирав сезоната на провокатори, насилници и политички профитери е отворена и сега секој е влезен во акција. Нга ВМРО ДПМН thonë se qeveria është e çorientuar dhe se nuk është përgjigjur në formë adekuate ndaj provokimeve të Bullgarisë. Денес има целосно дезориентирана влада. Влада која нема одговорено соодветно ниту на една единствена провокација од Бугарија. Влада која што молчи и влада која што подклекнува на сите притисоци. Не се доволни оние неуверливи изјави дека ја согледале ситуацијата и знаеле дека ова било резултат на некакви сестрански структури и служби. Ако е така, тогаш нека кажат кои се тие странски структури и служби и што преземаат за да го санкционираат тоа. Зошто дури до 4 февруари ќе се чека да се види дали и кој воопшто ќе биде прогласен за персона нон грата. Ндрюше, нејсер на Шкуп, прите та вин за венскрије министри дхе министри пунове та брендшме та Булгарис, Иван Демерджиев дхе кријетарја агенцис штетероре Сигурија Комтаре Пламен Тончев, та цилјат се башку ме шрбиме тона дуе та хартој ње стратеги ме ќе лим ќе 4 шкурти та шеноот на мнур та ќет дхе та сигурт.